Почитувани новинари, почитувани граѓани, како одговорна партија, целосно сме посветени на реализација на мерките што обезбедуваат унапредување на детската заштита. Инвестираме во изградба на нови и проширување на веќе постоечките капацитети на детски градинки. Општините Кочани, Неготино, Кисела Вода и Кавадарци добија грант за изградба на нови градинки во кои ќе се згрижуваат вкупно 552 деца. Вкупниот износ за изградбата на градинките е над 3,5 милиони евра, а средствата се обезбедени од Светска банка. Покрај овие четири договори, во периодот што следува, уште 13 општини ќе потпишат договори за грантови за изградба на нови градинки. Во периодот од мај 2017 до мај оваа година, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку Министерството за труд и социјална политика изгради и опреми вкупно 31 објект, од кои 24 се градинки, а седум центри за ран детски развој. Истовремено, во тек е изградба и опремување на уште 12 објекти, од кои осум се градинки и четири центри за ран детски развој. Тоа се вкупно 43 објекти на градинки распоредени низ целата држава. Со ваквите инвестиции позитивно влијаеме на реализацијата на зацртаната цел, опфатот на деца во градинките за 4 години да се зголеми на 50%. Покрај инвестициите во капацитетите, се инвестира и во унапредување на условите за работа на стручниот кадар. Го враќаме достоинството на воспитувачките и негователките. Денес, над 3100 вработени во детските градинки добиваат повисоки плати во просек 3000 денари. Веќе со септемвриската плата, вработените во градинките ќе добијат дополнително зголемување на платите од 5%. Почитувани, продолжуваме со спроведување на мерките што го унапредуваат системот на детска заштита и го враќаат достоинството на вработените. За нас, грижата за децата останува врвен приоритет. Благодарам.